Полагање за појаси и демонстрации на џудо техники организираше џудо клубот Гладиатор од Кочани. Со тоа клубот го заокружи работењето за 2016 година. Уште поинтензивно продолжуваат понатаму, како со вежбање и тренинзи, така и со учество на турнири и уписи на нови членови. Џудо клубот Гладиатор од Кочани може да заокружи уште една успешна година со освоени медали на државни и меѓународни турнири. Како клуб настапивме на државно првенство за пионери, на меѓународно првенство, имавме уште едно меѓународно првенство во Приштина, каде што имавме три освоени златни медали, севкупни победници сме на неколку манифестации, каде што за краток период имаме освоено 21 медал. По празниците, Кочанскиот џудо клуб продолжува со учество на училишното државно првенство за основни училишта и на државното првенство за млади до 23 години. Кочанскиот клуб во Џудо Федерацијата на Македонија се пријави да биде организатор на меѓународен турнир по повод ослободувањето на градот Кочани, како и на екипното државно првенство за сениори. Инаку, ценејќи според подготвеноста на членовите, се очекува голем број од овие џудисти што тренираат во џудо клубот Гладиатор да станат дел од репрезентацијата на Македонија.